Едукативно-хуманитарната организација ЕХО Штип оваа година успешно реализираше проектни активности поврзани со пристапот до правда. Во оваа година имавме активности од неколку годишните проекти «Пристап до правда во Македонија», олеснување на пристапот до малите микропредпријатија до јавните набавки. Понатаму тие два проекти продолжуваат и во 2017 година и таму ќе финишираат. На нив ќе се надобра за други активности во зависност од повиците на донаторите. Завршивме со активности од областта на наблюдувањето на трошењето на политичките партии единиците на локална самоуправа, како и проектот Чуварки на буџетското кесе, каде што изготвивме анализа, cost-benefit анализа и еден извештај за тоа колку буџетите на Општина Штип и Општина Струмица се родово одговорни. Она што значише правно опсменување со граѓаните, активностите за доволни се како се реализираат? Правното писменување на граѓаните да е една мощна интересна активност која што го прави ЕХО во рамки на пристап до правда проектот. Во Штип беше одржана една таква работилница, т.е. сесија за правно описменување на тема работни односи. Наредната година ќе има уште една сесија на тема права од областта на социјална заштита, а дополнително и во други градови како партнерска со нашите партнери беа вакви сесии одржани. ЕХО континуирано работи и на аспектите поврзани со семејното насилство. Семејното насилство ЕХО го работи долги години наназад, без разлика на тоа дали имаме донатори кои што финансираат работата на ЕХО на оваа област. Затоа и оваа cost-benefit анализа која што направивме, а што се однесува на трошоците што ги има една организација за минималните трошоци за заштита, спроведување активности за заштита и превенција од семејно насилство. За 2017 година едукативно-хуманитарната организација ЕХО планира да реализира форуми кои се поврзани со правното описменување, но исто така и едукација на граѓаните за поуспешно справување со проблемите од семејното насилство.